сите тие теми се апсолвирани, ние се плашевме предходно дека тоа ќе се случи, но за среќа се случи во помали размери. Очекуваме дека сите тие притисоци и сите неправилности можат да растат и се повеќе да се оди кон оној недемократски начин на добивање на избори, меѓутоа да се надеваме и да апелираме уште еднаш до избирачките списоци, до наблюдувачите да го спречат доколку има изборен грабеж. Како што реков повторно, очекувам дека иден председател на 6 мај ќе биде професорката Гордана Силјановска. Да не забораваме 5 мај.